Веќе 50 години до изградбата на црквата Вознесение Христово во светениkolското село Мустафино не може да се помести од мртва точка. Постојано низ годините се менувал црковниот одбор, се градело по нешто ситно, но крајот сѐ уште далеку се гледа. Но новиот црковен одбор, кој е формиран неодамна, за кратко време успеал да застане цврсто на нозе и поинтензивно да работи, за конечно да ја завршат изградбата. Собираат донации, купуваат материјали и целото слободно време го користат за изградба. Моментално и се неопходни уште 2500 евра за да ја завршат кујната и трпезаријата, за да и тие, како и другите села, достојно ги пречекаат гостите за нивниот празник. За М-Нет телевизија велат дека со овие средства и нешто што тргнале плус настрана е предвидено да се купат прозори и врати, како и плочки и останати елементи, за да целосно биде завршена трпезаријата, а потоа ќе се посветат на црквата. Потребна ни е донација од финансиска помош, за да може да го изградиме. Моментално градиме кујна со трпезарија. Тоа имаше стара, бутнаме, беше испукана сета. Сепак се дава ручок, вечера, гостите да бидат на безбедно. И сепак храна се дели, нели? Потребни ни се уште околу 2, 2500 евра за врати, за џамови и унатре нешто. Плочки, судопер, болер, за да биде тоа сѐ како што треба. Казани имаме моментално два и мислам дека се доволно. Значи, требат ни моментално џамови да ставиме, да ја затвориме. Црквата сѐ уште не е осветена, велат од црковниот одбор. Потребно е да се стави кубе, да се исцрта целата одвнатре, а потоа да се повикаат свештениците за освета. Црквата моментално не ни е средена, не може да ја осветиме оти нема кубе внатре. Али ќе даваме напори, ќе одиме и по фирми, прво да завршиме ова, после почнуваме со изградба на црквата. Па црквата се гради она 40, 50 години, али мењат се, дојде се нови, нов одбор се мења. Мислам, ние сме сега нов одбор и сакаме прво да ја направиме и после да осветиме. Да мрднеме од мртва точка, значи, више 50 години се талка во место. Одбраме одбор помлади, имаме некои што не водат постари човеци и даваме максимум сѐ од нас што можеме да успееме нешто. Инаку оваа црква, според претставниците оттаму, се гради околу 50 години, но поради менувањето на црковните одбори, но и финансиските кризи, не е целосно завршена.